Разговараме со генерал-майор Методија Величковски, командант на Сдруженото оперативна команда на армијата на Република Македонија, кој што денеска заедно со своите соработници беше во посета на Универзитетот Гоце Делчев, во насока на подобрување на и на така добрата соработка и на издигнување се разбира на едно повисоко ниво. Генерале, кои се вашите впечатоци од денешната посета и кое е значењето на соработката на армијата со Универзитетот Гоце Делчев? Значењето е огромно за денешна посета од причини што при градењето на вредностите на армијата е една од карактеристиките е градењето на високиот борбен морал. Оно што за сите офицери и подофицери присутни што бевме денеска во зградава на новиот ректорат на Универзитетот Гоце Делчев, каде што почувствувавме една енергија што зрачи самото присуство дека еден од идеолозите на македонската национална кауза, Гоце Делчев, даскалувал, т.е. ги пренесува своите знаења на младите поколени, учејќи ги дека ние сме македонци, ќе бидеме и секој ќе останеме тоа што сме. Така да, тој аспект е значајна. Секако, аспектите се мултидисциплинарни. Армијата на Република Македонија е современа армија која ги користи научните достигнувања. На овој начин само се премостуваат, може би, некои вештачки бариери помеѓу армијата и науката. Така да сакаме во еден директен контакт, сега првичен, да успееме да научните достигнувања, да што е можно побрзо стигаат до армијата, како и евентуални побарувања кои би ние ги поставили пред научната мисла. И сега, споменавте нешто интересно во текот на вашето излагање на самата средба, споменавте да се разбие клишето за војниците и на ваков начин дали ова ќе помогне уште повеќе, бидејќи, ако веќе постои клише, значи треба да се работи да се разбие. Новите времења носат нови безбедносни предизвици. Ние секогаш кажуваме дека тенденција на изградба на армијата на Република Македонија да биде мала, мобилна, современа, едуцирана армија. Тоа што го разбиваме клишето од некои бивши времења кога војската синоним или матрица размислување било дека тие се само да седат во касарна, да изведуваат нешто што е во принцип војна тајна, ние сакаме на овој начин да го разбиеме клишето за да можеме да бидеме модерна армија, мора да ги следиме научните токови. Значи, не може да се биде во овие денешни предизвици модерен, да се следат трендовите, затоа што армијата на Република Македонија и нејзината грижа за безбедност на државата е во тој сегмент да ги препознаеме предизвиците кои може би во често случаи науката ги детектира пред нас, за да структурално се поставиме така да ги сретнеме тие предизвици и да исполниме уставната улога, тоа е одбраната од ковидот. Реков дека она што е најважно од денешната средба и соработката е подигање на едно повисоко ниво. Меѓутоа, досега основниот начин на соработка и она што го имаме како бенефит е секако тоа што Воената академија е во состав придружен член на Универзитетот Гоце Делчев. Што за армијата значи токму тој дел и какви кадри продуцира Воената академија? Војната академија која е, да кажем, игра на случај се наоѓаме во ново село Штипско. Војната академија го носи името на генералот Михајло Апостолски, кој впрочем и бил во оваа зграда, кај што се едуцирал и е впрочем од ново село. Академијата е Гоце Делчев, каде што сме исто, така кај што работел Гоце Делчев. Дозволете да кажам на еден попластичен начин дека армијата, тоест борбените единици, се крајни конзументи на производот наречен питомец на Војната академија во приунитетот Гоце Делчев. Она што нас не радува како, може грубо кажано, крајни конзументи на тие питомци, дека нашите побарувања, што е тоа што треба еден офицер на 21. век да го задоволи како критериум, како пристап, во кои вештини да биде обучен, кои академски знања да ги стекне, сето тоа се артикулира преку разбирањето на университетот Гоце Делчев и за овие неколку генерации македонски автохтони офицери што ги добиваме, можам да кажам дека се најмалце на исто рамниште како сите питомци кои завршуваат Војна академија во светот. Времењата се менуваат и безбедносните предизвици. Која е улогата во моментот на армијата на Република Македонија и начинот на прилагодување на сите тие нови предизвици, бидејќи се добива впечаток дека во последните години се менува многу побрзо. Ако она нешто што се сменило пред 10 години требало 5 години, сега за една година се минуваат работите. Така е, во право сте. Во обществените системи, посебно и армијата, е во еден континуиран процес на трансформација. Како што сами нагласите, новите времења, она што некој се случува за 10 години, се случува за една година,
доколку не го почувствуваме новото време, кое може би некојаш и личи на цунами, тоа ще бидеме поклопени. Ние во армијата настојуваме да самото место и улога на армијата е дефинирано со уставот. Ние мора да се грижиме за задачите кои се пропишани во уставот, а тоа е одбрана на територијалниот интегритет, помош на населението во случај на хуманитарни и технолошки катастрофи, евентуална помош на Министерството за внатрешни работи и учество во мирните мисии надвор. Би сакал да истакнам дека во моментот ние имаме представници од армијата на три мисии, тоа е мисијата ИСА во се уште ИСА во Афганистан, во Либан, и имаме представници во мисијата Алтеја во Босна и Херцеговина. Значајно е тоа што ние за кратко време после 2001 од увозници на можеби туѓи сили, од увозници на стабилност станавме изводници, тоа е со наши единици придонесуваме на регионалниот или светскиот мир. Е, сега, уште нешто споменавте и тоа за крај. Споменавте дека во денешно време, уште како треба армијата да се подпреи на мислењето на интелектуалната јавност и познавањето на препознавањето на предизвиците во безбедноста и безбедноста и се состојби. Колку во препознавањето ќе ви значи она што го има Универзитетот Гоце Делчев како капацитет во поглед на интелектуалците кои што ги има, кадрите кои што ги има? Ја напоминаме трансформацијата, она што ние во армијата на Република Македонија настојуваме да го применуваме, тоа да сватиме дека трансформацијата не е дестинација, трансформацијата е пат. Колку ќе почувствуваме како да се трансформираме, како да ги пречекаме заканите кои се во новото време, а се повеќе се комплицираат, се повеќе се нестандардни за она што рековме за некое бившо време кога имале гломазни армии. Сегашните закони се она што се повеќе се појавува терминот асиметрични или во полно време хибридни, каде што армијата на Република Македонија, офицерите кои се едуцирани на овој университет, мора да се во преструктурирањето или форматирањето на силите за пречекување и решавање на заканите, да бидат толку вешти во препознавање, во модуларното поставување на системите, да може да ги пречекаме. И благодарам за разговорот. Благодарам, задоволството беше моето.